Наш специјален гостин, но јас ќе речам, на мене ми е посебно специјална вечер, затоа што добар дел од овие млади луѓе, например професор, што е од левата страна од мене, ми е поранешен ученик и неговото братче, бас гитара, така што честа е моја и аплаузот оди за нив. И посакувам да го славите животот секој ден, опиени од љубов, со чаша добро вино и добра музика. Како икона нежна, близка, далечна. После реконструкција на театарот, ќе дојде на ред и да се среди грејењето во Центар за култура и во зимскиот период, да можеме да ја наполниме таа сала од 700 човека, а тогаш ќе видиме дали ќе фалат столчиња или нема да фалат, тогаш стварно ќе бидеме на тест сите,